На денешното ждребување, кое се одржа во присуство на претставници на екипите учесници, беа одредени групите на Петровденскиот турнир во мал фудбал, што ќе се игра од 6 до 12 јули. Во А групата беа извлечени екипите Македонија од Горни Подлог, Европа 92 Сиви дом, Кокотекс, Елемент, Кум кафе бар и Аледар. Во групата Б екипите Авто Експрес, Култ, Бели, Весели момци, Пикадили и Балкан Лукс. А групата ќе игра на теренот во Сиви дом, а групата Б кај детската градинка според Бергеровиот систем. Во групата А првиот натпревар ќе го играат Македонија ГП и Аледар, а во групата Б Авто Експрес и Балкан Лукс со почеток во 18 часот. Полуфиналето е на 11 јули во 18:30 и во 19:30 часот, а финалето ќе се игра на 12 јули во 19 часот и 30 минути на новото игралиште кај детската градинка во Тиквешински лозја. Организаторот, Општина Кочани, и годинава предвидува пехари, благодарници и парични награди за најдобрите три екипи, за најдобар фудбалер, голман и фер плеј екипа.